Мислам дека голема е возбудата да обзнаниме, да го прогласиме добитникот на почесното Рациново признание. Значи, на овие Рацинови средби, 63-ти по ред, добитник на ова почесно Рациново признание е професор доктор хабитус Маќеј Кафка од Полска. Тој е истакнат полски лингвист, славист и македонист. Текст лингвист и истражувач на дискурсот и медиумската комуникација. Неговото научно дело, создавано повеќе децении, претставува значаен придонес за проучувањето, афирмацијата и меѓународната видливост на македонскиот јазик, но и на македонската литература и култура. Професор Кафка не и пристапува на Македонија како на периферен предмет на славистички интерес, туку како на самостоен и богат научен простор во кој се вкрстуваат јазикот, историјата, литературата, културата, медиумите и колективната меморија. Неговата македонистичка работа се движи од контрастивни полско-македонски јазични студии, преку прашања поврзани со кодификацијата на современиот македонски литературен јазик, до анализи на македонскиот парламентарен, медиумски, книжевен и културен дискурс. Тој пишува за развојот и на македонската текстологија, за кодификацијата на македонската јазична норма, за синтаксичко-семантичките односи меѓу полскиот и македонскиот јазик, за јазикот на македонската книжевност, за делата на Живко Чинго, Петре Ма-Андреевски и Марко Цепенков, како и за македонските јавни, политички и медиумски дискурси. На тој начин, неговото дело не е ограничено само на лингвистички опус, туку претставува поширок научен придонес кон разбирањето на македонската културна и јазична самобитност. Во последните години, професор Кафка дополнително го прошири својот придонес кон македонската култура преку преводот и промоцијата на македонската поезија во Полска. Неговата преведувачка работа врз поезијата на Ацо Шопов, објавена во двојазично издание во Полска, ете, тука е, да речеме, најголемиот негов влог на полето на македонската поезија и на македонската култура, а во овој контекст треба да се истакне и неговиот преведувачки придонес во двојазичното издание на поезијата на Катица Ќулавкова. Со овие преводи, професор Кафка ја доближува поетиката на македонската лирика до полскиот читател. Секако треба да се спомене и дека првиот негов ангажман во Македонија беше во далечната 1976-та, кога дојде во Скопје како лектор по полски јазик на Филолошкиот факултет, на катедрата за славистика, каде предаваше како, нели, лектор, предаваше полски јазик. Тогаш во таа 1976-та се влюби во Македонија, се влюби во македонскиот јазик, во македонската култура. 3 години остана тогаш како лектор по полски јазик. Меѓутоа, од таа 1976-та до сега, до оваа 2026-та, замислете, 50 години неуморно работи на полето на македонскиот јазик, на македонската литература и на македонската култура. Така што научната и културната дејност на професор Маќеј Кафка има особено значење, затоа што ја афирмира Македонија не само како предмет на регионално или славистичко истражување, туку како важен дел од европската културна и јазична мапа. Мислам дека не можевме да најдеме подобар претставник, односно оној кој што ќе ја понесе оваа голема награда, тоа е почесното Рациново признание. Значи, почесното Рациново признание за 2026-та го добива професор доктор Мачеј Кафка од Краков, од Јагелонскиот универзитет, од Полска. Ви благодарам.